Старото корзо во Штип добива нов изглед. Просторот кај основното училиште Ванчо Прке, кој за штипјани претставува култно место, ќе биде збогатен со нови садници. Денеска се засадија шест садници јапонска цреша, кои општина Штип ги доби како донација од општествено одговорна компанија. Градоначалникот Иван Јорданов истакна дека во градот ќе порасне бројот на садници на повеќе локации, со што ликот ќе се промени како во централното градско подрачје, така и во останатите места во Штип. Добивме како донација шест садници јапонска цреша, кои што денес ќе бидат засадени. Нашата идеја е оваа место, овој мини парк да добие нов изглед оваа есен, да успееме заеднички со нивната поддршка, но и со ресурсите на Основното училиште Ванчо Прки и на јавното комунално претпријатие Исар, да го разубавиме централното градско подрачје. Се надевам дека ова нема да биде единствен чекор кој што го превземеме во насока на зголемување на садниците, на бројот на садници, на зачувување на животната средина и на зеленилото. Дефинитивно како град кој што е сушен предел, овој дел на Македонија, имаме потреба од одвојување и на повеќе средства, но и на повеќе енергија во насока на зачувување на зеленилото во нашиот град. Задоволен од реализацијата на ваквата идеја и директорот на основното училиште Ванчо Прке. Вели дека идејата најпрво потекнала од еколошката секција при училиштето, со што поубав лик добива и просторот надвор. Една убава идеја која, меѓу другото, потекнува и од нашата еколошка секција при основното училиште Ванчо Прке Штип, да, еве, овој парк кој е во централното градско подрачје, а и дел од нашето училиште, да добие нов лик, нова убавина, како што напомена и градоначалникот, старото корзо или популарно наречената парада е токму ова место за штипјани култно место, се извинувам. Во садењето на дрвцата се вклучени и учениците и понатаму тие ќе се грижат за самите садници.